Македонија повторно во топ 10 на црната листа, но овој пат постапката на невработеност. Според Gold Broker, Македонија во моментот го дели шестото место со Ангола во светот за невработеност на населението. Според податоците на Државниот завод за статистика, во 2018 година невработеност во Македонија изнасувала 20,8%, односно околу 200.000 граѓани се невработени. Најголема невработеност се забележува кај младата популација. 60% од целокупната бројка на невработени се лицата од 25 до 49 години години или околу 120.000 луѓе од наведената возраст се невработени. Во предизборната кампања, СРСМ како тогашна опозиција ветуваше дека ќе се борат за младите да останат во државата преку подобрување на системот за вработување, односно проектот наречен Гаранција за млади. Проектот Гаранција за млади ќе значи дека државата ќе гарантира на сите млади граѓани во Македонија дека веднаш по завршување на образованието во рок од 4 месеци секој млад човек ќе може или да го продолжи образованието, или да добие понуда за работа, или да добие можност за практика, обука или тренинг со којшто ќе се прилагоди на потребите на некое работно место кое што е на располагање. Од младинскиот образован форум велат дека причините за големата невработеност кај младите ги лоцираат во несоодветсувањето на потребите на пазарот на труд со образовните програми, од што произлегува и неподготвеноста на младите за самиот пазар на труд. Во последниве неколку години стапката е релативно висока и она што загрижува е што освен гаранцијата за млади, мерка која опфати три обштени, во моментов немаме никакви други мерки за подобрување на овој негативен тренд. От форумот истакна дека според нив може би најголем фактор на одбивање на младите да бараат работни места во нашата земја се ниските надоместоци кои ги имаат при првите своји работувања или остварување на пракса. Дури по две години од како СРСМ дојде на власт, за 2019 година, од буџетот на државата се предвидени 1,1 милиарди денари за оперативен план за вработување. Мерките од планот се фокусираат на доквалификација, вработување на најранливите категории, но и поддршка на стартапите и иновативните бизнис идеи за собствен бизнис. Оперативниот план за 2019 година посебен акцент става на младите невработени лица до 29 години, како и на корисниците на гарантираната минимална помош.